Сметам дека овова е врв. Јас имам исто податоци за овие жртви кои што ги има, но јас би завршила само со оваа која што уште во сите медиуми не е излезена. Тоа е од утрово што се случи во Злетово, а тоа е дека поранешниот нивни зет ги усмрти и бабата и дедото. Тоа е недозволиво и сметам дека сите и институциите на државата, како и досега што сме соработувале со вас, медиумите, и сета јавност во државата ја подигна свеста за проблемот насилство и денес веќе не е личен проблем, тоа е проблем на општеството. Само така можеме и да го решиме проблемот, можеме да го надминеме и да му дадеме друга боја, без оглед на тоа дека насилникот дали има пари или боја на цвет да одбере, за да може да се лимитира. Не е важна бојата на цветот, него едноставно бојата на крвта која што се разлива со насилството. Тоа не треба да го имаме и затоа апелираме и ви благодариме. Насилство да нема.